2014 година Карбинци ја заврши со 40 реализирани проекти, истакна денес на прес карбинскиот градоначалник. Најзначајни меѓу нив се оние кои се однесуваат на инфраструктурни зафати. Реконструиравме и изградивме повеќе улички и патишта во нашата општина. И тоа, реконструкција на локален пат село Радање, село Оџели, пристапен пат до туристичко-археолошкиот павилјон во археолошкиот локалитет Баргала. Исто така ја завршивме и детската градинка во село Таринци, што е еден голем проект за нашата општина и се надеваме дека во 2015 година таму ќе започне да функционира и ќе има детски џагор. Своја листа на приоритети Карбинци има и за оваа година. Да се направи водоводот во село Парналија, да се направи каскадата во село Аргулица со систем за наводнување, зелениот пазар во село Карбинци, салата во село Таринци и така натаму. За да го реализира планираното, градоначалникот Минов пред себе има цела година и буџет од 135 милиони денари.